Цивил Медија. Човековите права се морално и законски определени. Тоа значи дека човековите права треба да бидат непречено почитувани од страна на властите за секој граѓанин, да биде исполнет на секој можен начин и да не биде дискриминиран врз било која основа, без разлика дали е тоа на пол, на раса, на возраст и така натаму. Човековите права исто така претставуваат основа за развојот и за зрелоста на едно општество. Односно, тие ја зацврстуваат демократијата на едно општество. Тие исто така претставуваат збир од вредности кои што го зацврстуваат секој поединец во својата сфера на дејствување. За властите е навистина многу тешко понекогаш да исполнат одредени човекови права, како што е правото на животна средина или правото на мир во поново време во одредени делови во светот. И затоа граѓаните треба на властите да им кажат дека почитувањето на овие човекови права треба да оди во континуитет, односно да биде перманентно, а не временски определено. Како што се почитувале во минатото, се почитуваат сегашноста и секако ќе се почитуваат и во иднината. Во Република Македонија, Република Северна Македонија, Цивил претставува организација која што во своето престоење непречено се бори за постојано почитување на човековите права. Тоа е традицијата, така е основана организацијата. Сегашноста го сведочи тоа, Цивил се залага за непречено почитување на човековите права, постојано работи на проекти низ целата држава и верувам дека ќе продолжи со ова темпо уште позасилено и во иднината. Ви благодарам. Цивил Медија.